пошто вие бевте краток, јас ќе се потрудам да бидам краток. Велите сега ја добивте информацијата. Дали сте знаеле, не сте знаеле? Не знам дали сте знаеле. Ако не сте знаеле, веќе ме загрижува вашиот однос. Да не знаете што ви се случува во министерството, тоа веќе проблем. Значи, водете сметка. Вие сте министер на повеќе области и треба да водите сметка. Ништо не бе. 1000 метри кубни. Тамо 100, 200, 300 фамилии, нека мрзнат. Што е страшно? Така ли ќе работите? За тоа ли се нафативте да бидете министер? Дали тие тамо 100, 200 луѓе што мрзнат и што нема дрва, што, еве, сами признавате дека не се испорачени дрва. 1000 метри кубни. Сериозен проблем е тоа. Многу луѓе се. Дечиња. Мали дечиња. Баби, дедовци што не можат сами да одат. И вие не им дозволувате тие да се греат сега. Срамота е. Министер, абе, за ова оставка се поднесува. Ова оставка веднаш во моментов и готово. Ве молам, не ве критикувам. Потрудете се утре одма, видете каде е проблемот, овие 1000 метри кубни да се однесат веднаш. Ангажирајте возило, имате цела влада сте тука. Дајте им на луѓето. Немојте да оставите. Снег ќе фати, еве има снег. А прашање може некаде да се во високите планински места. Не е играчка оваа работа. Немам дополнително прашање, благодарам. Нема дополнително прашање.